Но тој испит денес го полага и самата манифестација која има отприлика исто толку години како што имате и вие. Имено, првата матурска парада се случила во Лјубљана во 2001 година, што значи дека денес таа полни 18 години го слави своето полнолетство. Тоа дополнително треба да ве прави среќни и задоволни. Ви посакувам успешно понатамошно чекорење по патиштата на животот да започне токму денеска со лесен танцов чекор. Нека биде квадрил, нека биде убав и незаборавен вашиот матурски бал. Английский фильм.